Бидејќи времето нас, здраво се вика пред, да. Бидејќи времето нас не уништи тука у Охрид, решивме да се качиме на планина. Зашто не ни беше доволно ладно доле, сакаме уште поладно и одиме горе. Не, времето последниве два дена, првиве два дена, како последниве два дена или првиве два дена? Првите. Првите два дена, што бевме сместени, кај што сме сместени, се многу лоши. Дуво ветер, ладничко е, не можеме да се избањаме. Мислам, луѓе се бањаат, само мене ми е многу ладно и неќу да се бањам у ладна вода. И сега идеме горе на Галичица, па музеј на Коски, залив на Коски. Можеме бе, зашто да не? Ние сегде ќе отидеме, само не у езеро. Ние идеме горе и сега уживајте од снимките по пат. Тоа, ова веројатно видео ќе биде извадено после некое долго време, бидејќи мене можностите за рендерирање ми се веома слаби и не планирам да се мучам, зашто еден рендер ми трае едно 700, 800 сати, повише од 8 сати. Не планирам да го чекам по 12 сати за видео, а и башка интернетот успеав да си го потрошам цел и сега за аплоудирање, на. Не знам дали може со кола да стигнеме до таму. Мислам дека може. Ќе видиме, бе. Па, чим го имаш ова ко жутово, мислам дека можеш. Знаеш, до горе ги имаш такви жути. Овие знаци, стрелките, гледаш? Тие се означени. Значи, тука негде, каде сум, каде сум, стои, опа. А ја, дува. Ева. Овој дел, не знам, гледате? Се гледа ли, бе? Јасно. Тој дел таму, вак, вак, овој дел ваму е све Преспанско езеро. Не знам колку се гледа, се гледа ли, бе? Се гледа. А, кен зум. Тоа позади мене меѓу овие две планини тука е Преспанско. Мене многу ме дува. Мене ми е феноменално. Мене многу ми е убаво. Многу е убаво. Ако можете да дојдете, дојдете. Националниот парк и после горе се оди пешки. Со мазош? До врвот. Се плаќа, 110 денари е влез. А? Многу е убаво. И двете езера се гледаат. Од горе. Да, двете езера, значи ги фатите на панорама, многу е јако. Дечки, ние сме на врв планина. Леле, види го езерото позади мене, а, мрдо. Шо викаш? Ерати. Ерати, така. Ние се искачихме. Снима како е. Оди, оди. Но, ние гнетеме чипс, сме горе, одмараме, стигнавме конечно после веслање саат и пол. Сега ја ќе земам или ти ќе земаш? Ајде, земај. Овде е многу убаво. Сите да дојдете, значи, овде се задолжително да се дојде. Ако дојдете у Охрид, мора на Галичица да посетите, затоа што можете двете езера да идете. Значи, од едната страна се гледа Охридско, од другата страна се гледа Преспанско. И знам. Го закопува човекот и става камења одозгоре, да знае дека тука има закопан човек. Не е битно кој е, ама ја морам да му го сликам гробот. Тоа е само мит. Зашто би ставале камења тогаш? Зашто е мит. Изгледа му умрело куче. Или мачката. Или скакулецот. Бе, и луѓе од Аргентина пред нас. Интересно е. А? Интересно е, не ме разбираат. И fucking help me. Е, кузе што може да им кажеш, да не разберат. Не могу да. Као, смртите, идиоти сте, мајмуни, you suck. Добро, Филип. Не може, не може. Не, сега идеме накај гробиштата. Не, ја идам накај гробиштата, вие правите што сакате. Идам да сликам гробишта. That's, тоа звучи creepy малце, ама ја морам. Ја морам да сликам гробишта. Сестра ми прави муабет со аргентинци, да. О, Боже, Господи. Oh my gosh. Е, сега ќе видите за кои гробишта зборев. Значи, ја викам дека се гробишта. Е, гледате. Чек, кај сте? Кај сте, бе? Не ми влагаат у кадар. Е, еден гроб. Два гробишта. Сала и ЦК!